Во текот на менопаузата и периодот по неа, нивото на хормоните може значително да се промени, па жените обично прво посегнуваат по лекови за нивно регулирање. Народната медицина се кулне во позитивниот ефект кој при оваа состојба го нуди мешавината од млеко и куркума. Потребни состојки: тетрапак млеко, куркума, кокосово масло. Златното млеко се подготвува така што во 200 мл млеко се додава една половина лажичка куркума и една лажичка кокосово масло. Можете да додадете и мед по желба. Пијалокот е добро да се консумира навечер.